Случкава се случи пред 12-13 години, кога во Македонија се бираше трет мобилен оператор. Значи во трка беа две странски компании, едната беше Теленор, другата беше VIP. И поентата беше дека наредниот ден беше најавено дека ќе се соопшти кој од тие две компании ќе биде третиот мобилен оператор. Јас во тоа време работев како новинар во економската редакција на еден дневен весник. И дента уредникот дојде кај мене, ме тргна на страна и ми кажа: слушај, имам информација дека Теленор ќе биде третиот мобилен оператор и мислам дека треба да го објавиме, ќе бидеме пред сите, ќе бидеме ексклузивни, некои такви слични со некои такви слични убедувања, начин ме убеди. И јас го напишав текстот, се потпишав, немаше време да се јавам да ја проверам информацијата и да се јавев во комисијата што одлучуваше, не верувам дека ќе ми кажеше бидејќи беше договорено тоа да биде пласирано наредниот ден. Излезе текстот на насловна страна со најголеми можни букви, со логото од компанијата, пишуваше Теленор ќе биде третиот мобилен оператор во Македонија. Она што после 2-3 часа се случи, се појави вистинската информација, излезе дека VIP е избран за трет мобилен оператор. И најголемиот проблем тогаш беше што беше срам од колегите. Сите ме прашуваат, добро, кој те намести? Кој те излизга со информацијата? Мене ми беше срам да признаам дека е уредникот, бидејќи така ќе признаев дека не сум му се спортистел, дека само сум ја прифатил информацијата така и не сум ја проверил. И од мене никош не ми беше јасно, никош не дознав всушност зошто ние се истрчавме со таа информација, дали едноставно имавме погрешна информација, а сакавме да бидеме ексклузивни, или пак може би лобиравме, тоа никогаш не го дознав, ама затоа излеков од целата таа приказка, излеков поука дека буквално за секоја информација треба да се провери, па дури и која доаѓа од авторитети какви што се главните уредници во редакциите.